Да, се враќаме во студиото. Тука е, како што кажавме, Мирча Дамчевски, долгогодишен новинар. Господин Дамчевски, добре дојавте во студиото. Благодарам на поканата. Кажа во најавата, денеска е годишнина од почетокот на војната во Украина. Почна пред точно 4 години. Певе, како за еден вовет во разговорот, до каде сме? Ми се чини дека некако мировно, дефинитивно мировно решение се уште нема на поведок. Па нема, ако ме прашате до каде, сега Савајлево го прочитав интервјуто на Зеленски за Financial Times, во кое што вели дека сега сме на почетокот, на крајот од војната. Значи, тоа зборува за некаква доза на оптимизам, дека веќе се гледа крајот и дека е поставена патеката по која што ќе се оди кон крајот на војната. Значи, чим вели дека сме на почетокот, тоа значи дека ќе треба да се изодат уште многу километри, односно ќе треба уште време да се помине. Колку ќе трае тоа, не можам да кажам, се ќе зависи од тоа како ќе се развива, како ќе се одвива преговарачкиот процес. Неделава, во крајот на неделава ќе има трета рунда од преговорите, гледам дека тие се интензивирани во последно време. И најбитно ќе биде односот на Америка, според мене, таа како ќе смета дека во овој момент е време да прекине војната, војната ќе прекине, а резултатите од преговорите не знам какви ќе бидат. Знаеме дека сега најспорна работа е територијата на Донбас, тоа се околу 5.000 квадратни километри кои што ги држи Украина, но кои што се многу утврдени уште пред многу години и тешко е да се освојат. И токму затоа Зеленски не сака тие да ги даде, затоа што ако ги даде тие територии, ќе се постави прашањето зошто војувавме, зошто толку луѓе изгина, можеме да ги дадеме уште однапред територија. Но како и да е, тоа е прашање едно од најактуелните, можеби е актуелно и прашањето на Запорошката атомска централа, која што во моментов е под контрола на русите. Имаме спорни прашања кои што понатаму, веројатно во некои преговори ќе се решаваат, рускиот јазик во Украина, украинската православна црква под Московскиот патриархат што е. И друго, вака поспорно не гледам, но ќе останат последиците, стотици илјади загинати од едната, стотици илјади загинати од другата, век се претпоставува дека се околу по 150 до 200 илјади и од едната и од другата страна загинати. По 1 милион има и од едната и од другата инвалиди, значи вкупните загуби се, значи по 1 милион од двете страни, а загинати се по околу 200 илјади. Што зборува дека ќе има последици за двете земји, и демографски последици ќе има, а да не зборуваме за економските последици кои што се огромни. На економски план Русија уште долго време ќе треба да се опорави, можеби 10 на 15 години после ова. На Украина исто така. Така што една војна која што според мене не требаше до која што не требаше да дојде, еве ги последиците што ќе ги имаме, се разбира со се уште неизвестен крај. Да, вчера прочитав една информација околу ова дека за обнова на Украина проценките се дека би биле потребни околу 500 милиарди долари, што се разбира огромна сума. Мене ми се интересни овие преговори, бидејќи некако се брановидни, на бранови се сме имале неколку рунди до сега, неколку, да речеме, циклуси на преговори во различен формат. Овие некако се уште обстојуваат, гледаме во темпото. И сега нема да навлегуваме во тоа во кој што сака, кој што кажал, бидејќи сите имаат различни верзии на настаните. Русија вели едно, Украина второ, Соединетите американски држави некогаш едно, некогаш друго, таму се интересни пораките од Трамп, но имам некој впечаток, не знам дали го имате вие, дека овие преговори, како што кажав, се на циклуси и секогаш кога доаѓаме до некаков оптимизам дека можеби ќе има решение, некако се тоа спласнува. Како да постои некоја невидлива рака која сака таа војна се уште да
продолжи. Мислите ли дека сега можеби нема да биде така? Не знаеме, се разбира колку би не требало. знаеме како ќе биде, меѓутоа што се однесува до актерите Русија и Украина, тие се јасните, речиме. И за нив не постои, мислам, тие јасни се во своите искажувања, што бараат, како бараат. Америка, кажавте, Трамп, еднаш вака, еднаш онака, меѓутоа целта на Америка и Рубио на Михенската конференција, таму по куларите, изјави дека само ние сме за мир, вика, нема друг, вика, што е за мир. Сите, вика, зборуваат за војна. Значи, меѓутоа, прашањето е тука сега улогата на Европа, улогата посебно на Британија и на Германија, да речеме, и Балтичките горе северните земји, кои што, мој впечаток е, настојуваат војната да продолжи, значи да има уште војна, или да се направи нешто да, ако може да биде Русија победена војна, што знаат сите дека не може да дојде такво нешто. А прашањето е уште колку пари имаат европјаните да даваат за таа војна. Тие влегоа во оваа војна, даваат средства, ама последиците не се само на Украина и на Русија. Знаеме за економската криза во Германија, знаеме за економски кризи во Европа, кои што се еволуваат, стандардот на населението опаѓа. Деиндустриализација има појавено. Значи, последиците од оваа војна се многу големи из Европа и не знам се, а војните траат обично додека има пари. Оној кој што ќе нема пари, прв ќе бара да се прекине војната. Така што Европа веројатно има уште многу пари да војува, но и Европа која ќе ги снема парите и тоа ќе се приклучи кон барањата за мир. Да, војната е всушност една огромна игра на ресурси, која страна има повеќе ресурси, таа на крајот обично победува. Така било во сите војни. Во случајот во Украина се разбира дека нема колку Русија, но како што велите, добива помош од Западот. Оваа теза, која вие ја кажувате во однос на Европа, е една од тезите која често ја слушаме. Но и самиот кажавте, Европа трпи економски последици, трпи геополитички последици. Сега сите земји нели ги дигаат воените буџети, што дополнително ќе влијае врз економијата. Прекинати се енергетските врски со Русија, каде што Европа добиваше ефтин газ. Од друга страна, постои една друга теза, дека земја на која најмногу ја одговара да продолжи војната е Кина. Поради истите причини, ама од спротивна страна, дека добива ефтин руски газ, дека добива енергенси по повластена цена, дека на некој начин сега Русија работи за Кина, а не обратно. И сега прашањето е зошто на Европа би одговарало војната да продолжи во оваа констелација? За мој личен став, дека станува збори за историски реванш на европските земји. Ако земете таму, почнувајќи од Германија, која што е историски неколку пати победена од страна на победена од Русија, Франција исто така историски е победена од Русија, Шведска војувала со Русија и таа е историски победена од Русија, Финска војувала со Русија и таа е победена со Русија, Балтичките земји исто така, Полска да не зборуваме традиционално, тоа се така што мислам дека европските земји сакаат да направат еден историски реванш на Русија и целта е да се, ако може, да ја уништат Русија. Но таа е напразна целта, тоа не може да се оствари таа цел во денешни услови, а дека е таква целта потврдуваат изборовите пред пола година, која беше на бразилскиот председател, кој што рече дека во разговор со Џо Бајден му рекол дека мора да ја уништиме Русија. Сега, да се уништи Русија, треба да се вклучи Америка. Но ако се вклучи Америка, тогаш ќе дојдеме до една ситуација на ескалација која што може да доведе до апокалипса. Тогаш нема да се уништи Русија, него ќе биде уништен целиот свет. Да, тоа зборуваме за нуклеарна војна, тотално, да. Нормално ако дојде тоа. Така што мислам дека прашање на историскиот реванш на овие држави кои што би сакале да војуваат се уште со Русија, но мислам дека се свесни дека не можат и дека немаат толку ресурси, дека не ве покаже и санкциите кон Русија. Денес требаше 20-тиот пакет да биде објавено. Санкции Унгарија не дозволи, а требаше символично на денот на четвртата годишнина од почетокот на војната.
Но и со тие санкции Русија како така успева да излезе на крај со трошоците за војната. Тие има некој голем фонд направено на времето уште од вишоците на средства што ги добива од нафтата, тој беше околу 1000 милиарди. Мислам дека тој фонд на сега на пола преполовен, значи Русија има уште сигурно пари за 4 години војна, уште ги има ако го користи тој фонд, не? Да не ги користи овие сега извози на газ, извози на нафта кон Кина, кон Индија и кон другите. Така што не знам Европа кон што цели, кон што сака да добие, а гледаме веќе и во меѓувреме внатре во Европа, ставовите се развојуваат, да речеме имаме Чешка, Полска, не Чешка, пардон, не Полска, Унгарија и Словачка веќе се повлекуваат и тие настојуваат што порано да прекине војната, пред се од економски причини, не викаме не сака да имаме. Макрон вика дека треба да се водат преговори со Русија. Мерц, германците во анкети се изјаснува дека и тој треба да иде во Москва. Други, пољаците не сакаат да чујат за преговори со Москва. Балтичките земји не сакаат да чујат за преговори со Москва. Исто и така што сме во една ситуација да внатре во Европската унија во поглед на руско-украинската војна или по-конкретно во поглед на Русија. Како да се какви мерки да се преземат, што да се преземе, кога гледаат дека навистина работите не одат како што посакуваат. И се наместо тие да речат ајде треба да преговараме, ајде треба да се договориме, ја оставаат Америка, а на Америка толку и треба. Ќе рече Трамп, јас сум главниот миротворец, мировник во светот. Европа настрани, Европа не е на масата на преговори, таа само седи настрани, не е некој која беа преговорите во Швейцарија. Преговараат Америка, Русија и Украина, а шефовите или од национална безбедност луѓе на 4 западни земји седат во истиот хотел и чекаат резултати од преговорите да бидат информирани, веројатно да ги координираат украинците. Така што Европа не е на таа маса и нема да биде на таа маса. Америка нема да ја дозволи, а сака Европа да биде. И таа, еве го нашиот план, Каја Калас, нек не излезе со еден план. Русија треба да ги повлече војските од Белорусија, Русија треба да ги повлече војските, не знам, од Грузија, Русија треба да ги повлече војските од Пријаторе. Сега таа условие Русија што треба да направи, не зборува таа за мир. Не зборува. Или Русија треба да даде репарации, треба да плати ова, треба да плати она. Тоа е веројатно некоја програма максимум во главите што се врти на Каја Калас, а не Каја Калас практично и третиот човек во Европската унија. Така што не знам што сака Европа. Не знам што сака Европа. Од друга страна, доколку ја погледнеме и руската страна во приказната, 4 години по војната, може слободно да се каже дека Русија нема остварено ниту една цел од таа своја така наречена специјална војна операција, која е всушност класична војна. Ниту ги има освоено 4 региони кои ги има декларирано као своји и ги има ставено во уставот, ниту ја има демилитаризирано Украина, напротив ја има милитаризирано, ниту го има спречено проширувањето на НАТО, напротив, НАТО се прошири. Има сега една теза која е спротивна од оваа за која зборевме до сега, дека всушност рускиот претседател Путин нема излезна игра од оваа состојба. Тој не може едноставно сега да ја прекине војната на линијата на демаркација, како што бара украинците па и американците, бидејќи тогаш истата приказна би била и кај него во Москва. Би се поставило прашањето, па што направивме, зашто војувавме 4 години? Нормално, и тоа прашање веќе му го поставуваат. И тоа прашање се поставува од страна на опозициони кругови во Москва. Тогаш, зашто војуваме? Зашто толку луѓе загина? Тоа е и легитимно прашање. Зашто толку луѓе загинале? Териториите не се освоени. Не се освоени териториите, затоа што станува збор за нов вид војна, во кој што убаво кажа генералот Залужни, кој што беше главен командант на украинските сили, след додека Зеленски не го оттрна и го прати во дипломатија,
Залужни кога изјави дека всушност војната е во пат состојба. Значи, сите сме вика во ќорсока. Во современата војна, особено со користењето на беспилотни летала, веќе не може да се зборува за стандардните копнени операции кои што се одвивале во првата или во втората светска војна, прати тенкови, прати ова, прати она. И гледаме дека и тенковите се уништуваат со беспилотните летала. Па, всушност, војната е многу наликува на Првата светска војна, на тоа позиционо војување рововско, да. Токму така. И сега не може никој ништо да напредува. Русија напредува. Да, во секојдневно, да речеме, има гледаме извори различни кои што викаат дека таа Русија секојдневно напредува, ама напредува 10 метра, 100 метра, 200 метра, мислам, тоа се. И сега за една година нормално ќе дојдат и километри тие ќе станат. Но украинците да не заборавиме дека добиваат многу современо оружје, дека се многу добро опремени, дека се многу добри војници, дека за 4 години стекна воено искуство. Мислам дека во моментов најподготвени за војна се руската и украинската армија. Како војници. Постојат проценки дека во моментов во НАТО, иако Украина не е во НАТО, дека Украина е поподготвена од речиси сите НАТО армии. Секако, да. Сосема се во право дека е поподготвена. Значи, се подготвени и плюс да не заборавиме дека Русија не војува со Украина, него Русија војува со Западот, уште од првиот ден. Така што тоа оружје што доаѓа многу софистицирано од Западот, ракети, тенкови Абрамс, Леопард, двојка, се оружја кои што се многу современи. Имаме шведски тенкови, има транспортери оклопни шведски и други. Имаме овие хаубици што ги викаат од Словачка, Чешка, од Полска и така натаму. Има многу современо оружје и плюс даваат и беспилотни летала од Запад. Така што сето тоа и оспособеноста на украинската армија не дозволува да дојде до напредок на русите, да ги освои до крај тие територии кои што ги внесе во уставот. Значи, остануваат, мислам, во Запорожје околу 17%, околу Херсон околу 20% и 17% горе во Донбас, тие територии кои што не може да ги освојат и за кои што ќе треба многу жртви по прв ред, ќе треба многу средства и многу оружје. Така Западот е тој кој што практично ја поддржува од другата страна војната во тек. И да не зборуваме и за разузнавачките податоци кои што им ги дава Америка. Се уште Америка не дава директно оружје сега на Украина, него за пари преку НАТО, преку Европска унија се собираат пари, има фонд специјално направен и таму ги даваат парите добротворно, овие коалиции што се западните, парите одат во Америка и Америка испорачува оружје. Значи тоа е за пари, а разузнавачки и други податоци доаѓаат директно од Америка и да не заборавиме дека кога векам Западот војува, голем број има инструктори западни во Украина, кои што ги обучуваат, а веројатно и ги изведуваат некои операции, што се потврди со пред месец дена ми се чини еден офицер британски загина и прв пат Британија да признае дека има своји офицери кои што се наоѓаат. До тогаш се викаше во рамките на амбасадите или се дали некакви инструктори подалеку од фронтот, но современото оружје бара и современи војници. Да. Не зборувавме многу за улогата на Кина. Интересна е улогата на Кина. Кина, значи, има еден интересен став. Од една страна го има она декларирано вечно пријателство или партнерство со Русија, како што вели кинескиот претседател. Од друга страна, Кина го признава територијалниот интегритет на Украина, што е исто така интересно како позиција, но јасно е дека Кина е цврсто врзана во однос економските и војните односи со Русија. Но се чини дека, како 4 години од оваа војна, Кина е само посилна и посилна. Таа, како да
седи таму како еден притаен змеј, нели, азиски, и ја чека својата шанса, јакне, ги засилува своите капацитети. Кина има многу пари. Има многу пари, че имаш многу пари, не водиш војни, можеш да ги користиш, значи следејќи геополитичката ситуација во свет, таа мора да се вооружува. И гледаме прави носачи на авиони, го зголемува бројот на нуклеарните глави. Вештачката интелигенција ја развива до максимум за користење, дури и за воени цели. Кина и помага на Русија нормално, може би не директно, но преку посредници Русија добива технолошки оружја или да речам опреми, чипови, мипови, не знам, таму што треба од Кина. Тоа е докажано од разни истражувачи дека Кина е вклучена. И сега прашањето на територијалниот суверенитет. Знаете што? Територијалниот суверенитет е многу деликатно прашање. Сите го признаваат територијалниот суверенитет. Кина зошто го признава? Па Кина го признава затоа што таа си има свој проблем, да речеме, кај угурите таму, кај што се туркмените, муслиманите. Утре други може таму да се кренат тие и да бараат, може би, некаква автономија или одвојување од Кина. Турција исто така го поддржува територијалниот интегритет на Кина. Ама зошто го поддржува? Па затоа што се има проблемот со курдите. Нема држава во светот која што нема некаков проблем во поглед на териториите, која што нема да ја поддржи Украина. Сите го поддржуваат затоа што сите си имаат проблеми. Во Франција има проблеми, во Шпанија има проблеми, да не зборувам во Унгарија имаат проблеми. Секаде нема држави. Ми се чини дека единствена држава која ги имаше признаено руските области беше Сирија на Башар ел Асад. И не сум сигурен за Северна Кореја. Може би, но не сум сигурен. Не, Северна Кореја може би Никарагва долу да беше, не знам, Венецуела, не сум. Да, може би имаше, да. Може би да беше. Добро, вака, интересен е, да, го начнавме Доналд Трамп, кој дојде на позиција како најавен миротворец и гледаме дека на секој свој настап го кажува тоа дека он прекинал војни во 8 земји, ги спомнал, ги набројува, некогаш ги меша земјите, но добро. Но од она што е во пракса што се случува, Трамп веќе направи една војна интервенција во Иран, направи уште една во Венецуела, каде што де факто го смени режимот на Мадуро и ја стави Венецуела под директен американски интерес, најави инвазија на друга земја членка на НАТО на Гренланд, можна инвазија, се закани, тоест навести дека слично нешто може би могло да се случи и со Канада, исто така земја сојузник, и сега сме пред нова интервенција во Иран. Гледаме дека Америка собра тамо една огромна армада, проценките се дека е најголема американска војна сила по интервенцијата врз Ирак во 1991 година. Мислите ли дека сега Америка повторно ќе нападне, но овој пат целосно да го смени режимот во Техеран? Мислам дека нема да нападне, затоа што ако нападне, тоа ќе нападне во стилот на нападите врз Југославија, Сарајево Југославија, 70 дена бомбардирање, затоа што... Да, нема копнени сили, тоа е јасно. Копнени сили, дека нема не се не донесени, да. Мислам, ако нападне, би нападнале во тој стил, како што напаѓаат, затоа што ако загинат првите 10 на 20-30 американци во Америка, ќе се крене толкава време што може Трамп да биде сменет уште пред да му истече мандатот. Затоа што и затоа се држат некакви преговори таму. Тие мислат дека Стив Витков нек ни напиша на мреживе. Не знам како се уште не се предадува веќе иранциве на толку притисок, на толку пола од војската американска таму, армијата е донесена цела. Тие вика се уште не попуштаат, не се повлекуваат. Одговорот на иранскиот министер за надворешни работи Аракчи беше затоа што сме иранци. Знаете што тука има една друга работа, тие мислат дека ќе го
убиеме, тој што имаше и варијанта да го убијат Хамнеи, или го првиот тој водачот кој што е религиски. Меѓутоа, има анализи кои што велат дека подготвени су 600 такви ајатоласи да дојдат на неговото место. Значи, верата или жртвата на нивната религија била дигната на еден висок пиедестал и да се загине од Америка поготово, уште би поголема жртва би било за религијата. Така што не може да направат, мислам, американците, ако одат на таа линија. Да не заборавиме дека Иран е една држава која е цивилизација, која што е со илјадници, 3-4 може и 5-5 години, таа цивилизација. Америка која е цивилизација? Америка како е настаната, уништи една цивилизација пред 400 години таму, наваму, од кога света, уништи една цивилизација, прави нова држава, нема се уште своја цивилизација, и сака сега да уништи една цивилизација и да ја кажува вие вака ќе се однесувате, вие така, вака ќе, или поинаку ќе се однесувате. Мислам дека тука некаде станува збор за војна на, можеби некои викаат вредности, меѓутоа мислам станува војна на прашање на збор на војна на цивилизации. Тука беше можеби во позадината на руско-украинскиот сударје и обидот, да речеме, на Западот да се прошири, вклучувајќи ги сите земји во НАТО. Путин 2007, знаете и вие, во Минхен го одржа својот говор против, во кој што ја нагласи борбата со еднополарност, уште тога што ја најави дека ќе има таков развој на работите. И црвената линија, предпоставувам дека беше на проширувањето на НАТО, беше Украина, затоа што 2008 нели Грузија и Украина беа поканени. Не беа поканени, него беа кажени како членки во Букурешт на самитот, дека и тие ќе влезат во НАТО. Нормално, Русија тоа не можеше да го дозволи, како што Трамп не може да дозволи, да речеме, како што Трамп не сака да дозволи. Венецуела сака да работи со Кина и со Русија, да соработат. Трамп не дозвола. Куба сака да живее нормално, Трамп не дозвола, значи да соработува со Русија и со Кина, Трамп не дозвола. Утре други може и Никарагва ќе дојде. Значи, сега големи сили си дозволуваат да се однесуваат така. Значи, нив им се може така. Да. За жал, така е, во светот, значи, немаме владење одамна на право и правда, имаме владење на интереси, или она што се нарекува реал политика. За крај, господин Адамчевски, еве да завршиме со нас, со нашата надворешна политика која е поврзана со сето ова. Имено имаме еден впечаток кај нас дека владата, актуелната влада, некако дека сите свои тие надворешно политички адути ги стави во два правца. Еден е кон Доналд Трамп и Соединените американски држави и некако, да речеме, персонализирано кон Доналд Трамп, и второ е кон Унгарија. Некако гледаме дека врските се цело време, не зборуваме за Брисел, туку за Будимпешта. Тука се конекциите, другово нормално си се одржува, формално си тече се. Но колку е тоа добро за една земја некако да се врзе на таков начин, бидејќи гледаме околностите се менуваат, па и Унгарија има скоро избори каде што опозицијата има сериозно водство пред Орбан. Колку е добро некако така да се стават сите карти во една кошничка? Викаат банкарите сите јајца во една корпа не се ставаат. Да. Затоа што може да дојде да се искршат сите. Така што констатацијата ви е, мислам, точна, иако мислам дека сега почнуваат нешто као да сакат и со Европа да направат, но не знам како ќе излезе тоа, поготово со новите најавите за примот на Украина во Европската Унија, но линијата Скопје, Белград, Будимпешта као да е втемелена во односите на нашата држава со Србија и со Унгарија. Добро е да има што работка со соседите. Добро е со сите. Меѓутоа сега гледано долгорочно потребно е да со сите соседи да имаш добра соработка. Значи, не само со еден сосед имаш соработка.
потребно е да идеме и на југ, да речеме, да соработуваме со Грција. Затоа што Грција ни е еден од најблиските, па и стратешки сосед. Па, во поглед на Доналд Трамп, персонализацијата на политиката, Доналд Трамп го има, утре ќе го нема. После 2 години, 3 години, кој ќе му истече мандатот. Значи, ние треба да градиме политика према државата, не према поединците. Политиката наша е градена према Орбан, градена е према Вучич, градена е према Трамп. Таква политика е краткорочна, затоа што рековте вие, ќе има избори утре други ден, може ќе дојде Фидес, новата опозиција сега што ќе дојде на власт, може би сосема ќе ги промени ставовите кон Македонија или кон Србија. Трамп после 3 години ќе го снема, не знаеме новата администрација американска како ќе се однесува кон Македонија и кон Балканот воопшто. Македонија е една точка за нив, но не знаеме како. Затоа многу е опасна персонализацијата. Персонализацијата е добра кога сакате да воспоставите еден присен однос, да речеме, меѓу два лидера. И тоа тие два лидера во своите разговори може да направат нешто, да се подобри работата, да се помогнат. Меѓутоа, сепак треба да се води државна политика. Значи, на ниво држава се гледа како ќе биде односот на Америка. Не сега, треба да се гледа долгорочно. После 3 години, што ќе правиме со Америка? Ако дојдат други. Па да дојде дури J.D. Vance да дојде, сегашниот подпредседател, или Марко Рубио ако дојде. Значи, како ќе биде нашата политика? Трамп нема више повеќе да биде. Или нема да биде Орбан, Виктор Орбан нема да биде председател. Што ќе правиме? Дали одеднаш мостовите со работка ќе се срушат меѓу Македонија и Унгарија? Вучич утре другиот може ќе нема. Дали мостовите на соработка со Србија ќе се урнат? Така. Таква политика треба да водиме ние. Долгорочна политика за соработка со државите, а не со поединците. Да, поединците може, но тие да бидат во моментот само искористени за нешто да може да се постигне. Да, стратегијата на Киро Глигоров за еквидистанца, отприлика, за соседите. Отприлика, да, токму тоа. Еве го, сега ќе ви кажам. Почнаме со Украина. Не сака Зеленски да потпише договор за безбедност со Америка, доколку тој договор не биде ратификуван во Конгресот. Значи, и представничкиот дом, и Сенатот да го ратификуваат. За да биде тоа државна политика. Да биде државна, па токму тоа, тој си сака, вика, утре Трамп ќе го нема. Меѓутоа, Трамп ако го нема, и веќе таа политика нема. Тој договор за безбедност не може нема да постои, веќе ако го нема Трамп, ако трае 1 година или 2 години. И американците им нудат 10 години, 15, и Зеленски сака 50 години, меѓутоа да биде ратификуван во Добро, Зеленски знае како поминале многу американски сојузници. Последното е повлекувањето од Авганистан. И можеме да се навратиме во историјата како се оставане на цедилото. Така и значи по таа аналогија и нашиве треба таква политика да градат да се на долгорочни односи со сите земји. Да. Добро, господине Дамчевски, ви благодарам за ова гостување. Благодарам уште на поканата. Да. Со ова го завршуваме првиот дел почитувани. Останете со нас, одиме со една кратка пауза, се враќаме во студиото со Борис Начков. Ќе разговараме за проблемот за водата за пиење во Струга и за опасностите, дали такво нешто може да се случи во други градови, меѓу кои и Скопје.